вам добра вечер на сите наши присутни, пријатели, представници на медиуми и сите останати што сте вечерва тука да споделите оваа наша радост. Се работи за промоција на книгата на Тони Кичевски, Патека 1 и Патека 2. Две уедно, што би рекли. Зошто? Авторот Тони Кичевски во едно, на моја среќа или несреќа, е мој и професионален и животен партнер веќе 20 години. Значи, сега ве... Сега ве поздравувам од името на издавачот Hello Pages, а воедно ве поздравувам и од името на сопругата на авторот, што е многу комплексна ситуација. Зашто? Затоа што најголем дел од вас го познавате Тони, како ваш драг пријател повеќе години, а јас го познавам лично и професионално. За многу од вас, првата книга Патека изгледаше како гром од ведро небо, затоа што одеднаш се случи тоа да Тони почне да пишува. Всушност тоа и не е така одеднаш, бидејќи Тони веќе десетина години слика. Секој од нас во одреден период од животот доаѓа до еден момент кај што може би има потреба да се изрази на поинаков начин од бизнисот. Значи, Тони почна да слика пред десетина години. Дел од сликите, можете да ги видите и тука. Тие се фактички двете слики кои што се корици на двете книги Патека. На некого може да му се допаѓа, на некого може би не. Може да би јас сум субјективна, меѓутоа мене ми се допаѓаше неговиот пристап кон тоа да се изрази првично преку сликарството. Потоа настапи поривот да се искаже преку пишаниот збор. Патека 1 излезе како книга во октомври 2014. Многу од вас ја имаат првата книга Патека. За многумина изгледаше чудно некој на 50-тина години да почне да пишува, меѓутоа јас го оправдувам тоа како негова сопруга, дека секој од нас има потреба да ги искаже чувствата или неговите размислувања во одреден период од животот. Критичниот момент е кога излезе Патека 1 или првата книга. Тони ја издаде книгата, меѓутоа, во тие 140 на страници, дел од своите размислувања ги искажа. Само што излезе книгата, авторот почна да пишува понатаму. Значи, осети потреба дека треба нешто да доискаже и тоа потече од него. И јас го поддржав во тоа, не како издавач, не како Yellow Pages, него како негова сопруга. Затоа што е во ред да нешто, ако мислиш дека не си го искажал, треба да го продолжиш во нешто ново. И токму поради тоа, и втората книга се вика Патека, втора книга, ќе имате можност да ја прочитате, сите присутни, во неа Тони имаше потреба да ги искаже размислувањата кои што во првата книга не беа искажани. И тоа е многу добро кога авторот има можност да пишува втора, трета, четврта книга, не на друга тема, на темата што мисли дека треба да се доискаже. Во првата книга, за многумина од вас, изгледаше чудно дека авторот допира некои теми кои што на излет се многу прости. Меѓутоа, да се вратиме на првата книга, ако некој од вас ја прочитал. Просто е све што е сложено. Сушност, бракот и семејството, љубовта, војните, подобриот живот за сите нас, се императив за секој од нас и нашите бракови и нашите животи. Е, сега Тони се дрзнал да даде негова визија на работите како што мисли дека треба да се одвиваат. И е многу добро што книгата поттикнува дискусија. И јас почитувам и се радувам кога многу од вас ќе коментираат и ќе даваат разни насоки. Токму поради тоа книгите се викаат Патека, а не Пат. Значи, Пат е нешто што е трасирано и е такво, а Патека е нешто што треба дури да се надзира и да се бара вистинскиот начин за тоа како треба да се дојде до крајното решение. Не сакам многу да ве замарам. Најголем дел од вас го познаваат Тони, ќе ги читаат книгите и ќе ми биде драго ако дискусиите со вас произлезат
некои нови решенија за тоа кај треба да се движиме ние како луѓе. Без разлика на тоа дали се наоѓаме во Македонија, во Зимбабве, во Америка, сите ги имаме истите проблеми. Сите ги имаме истите, може би, решенија или различни решенија. Многу изгледа филозофска, во суштина е многу проста книгата. И просте патеката е проста до таму. Тоа е тоа што сакаме ние како издавач и автор да го кажеме. И се надевам дека многу од вас ќе најдат допирни точки со основните проблеми што ги начнува авторот. Ова не е тешко четиво. Ова е четиво што треба да се чита, меѓутоа бара преиспитување на читателот. Значи, секој од нас треба да чита книгата и да размисли што всушност секој од нас сака да направи во животот. Може би е ова некоја си ново движење. Не сакам да го, нели, хиперболизирам или да го направам како движење во смисол филозофски на зборот. Меѓутоа, од книгата може да произлезат книгите, може да произлезат многу нови насоки во кои што треба да се движи нашето општество. Мислам дека е доволно како вовет и би сакала сите од вас да уживате во читањето на книгите. Ке започнам од еден убав сончев ден, кога бевме нашето друштво собрани во ветер и магла. И Гиче Мртов Фозгелен кој кажа, луѓе, пишувам книга. Че прво, паѓа луѓе од столчиња, се валја по земја од смејење. Урне вез беше. Некој го дура шо книга е, да не е нешто море пловец од Гиче, или хопа цупа у кревету. Пак се смеја, го тргнава страна, викам, Гиче, шо е книга? А вика, филозофска книга. Е, тогаш ја ќе мрев од смејање. Меѓутоа, шо се деси? Ја прати книгава, да ја читаме, уште ја чита во електронска форма, дома. Прво, неколку пати ми полетаа мрсули од смејање, а два-три пати толку далеко се загледа, таму позади хоризонтот, позади седните јасеки, позади све. И гледам таму еден мал Гиче кушнат со Роберт Овен и кој другиот? Сен Симон. И се замисли човек. После тоа следното идење горе во Метри Магла. Веќе излезе на книгава. Значи по фаца можев да ги познаам луѓева што имаа прочитано книгава. Значи тоа сум читал негде дека педерите се познаваат по фаца. Меѓутоа, ова беше нешто друго. Веројатно книгава оставила впечаток на луѓе. Пројде доста време и вака во неврзани муабети со ние што се препознавме со фаца. Го нарекавме филозофскиот правец ран гичеизм. И тоа остана така. Со надеж дека некогаш ќе се учи во гимназија, во втора година и така натаму и така. Меѓутоа помина време и доаѓа Гиче, вика, слушајте, луѓе, ја пишувам втора книга. Е, тоа беше веќе премногу. И викам, шо е, вика, пак е филозофска. Како се вика? Па, патека 2 или втора патека. Е, викам, слушај, или си е утнал првата, па сега ново нешто пишуеш и сега добре, викам, у редо е, викам, ќе читнеме, ќе видиме шо е, како е, така е. И читав, нормално, ме прати уште пред излезе. Тука, повторно имаше и смешни и тажни моменти, ќе кажам еден смешен, т.е. како Гиче влезен во болидот на Back to the Future, ја замислува иднината. На почеток тоа беше многу, многу смешно, налудничал, меѓутоа, се е тоа известно, а тоа вака изгледа. Идеш со бајле се будиш, се седнуеш на веце шолја, имаш копче од лева страна, трънк, цък, и искача као фискална сметка една, така лукава, си ја взимаш и читаш хемоглобин, бели крвни зрнца, простата, ензими, ова, она. И
Најдоле на фискалнава има баркод. Го взимаш баркодот, мислам фискалнава, и тука има скенер од лева страна у ВЦ-то кај што стои ВЦ папир, кај што ВЦ папир нема постои. И тек го скенира као паркинг карта и ти искача од една страна едно оваква ладица, едно фјокиче со јадење, со доручи. Значи коцки имаш тука. И сега у зависност од твоја состојба на телото, тука ти излега, например, дали у коцка вака волкава имаш сарма, у другата коцка пунети пиперки, у третата коцка васина торта. Добро. Овака се. Ова ќе си го прочитате, ова е стварно добро. За Мичо стоја, да. Меѓутоа, ако ја чита човек понатака, ќе наидете на неверојатни ставови филозофски за среќата, за љубовта, за интергалактичките соживоти помеѓу флората и фауната на сите земји во светот. Меѓутоа, она... Битно е да се каже дека тоа негово видување за среќата, за решавањето на сите проблеми е нешто што може би некогаш ќе дојде. Сакам да кажам дека може би ова некогаш, некои мои потомци, кроз 700-800 години, ќе зборуваат, некој мој чукон внук ќе рече, а на некој другарче ќе му каже, слушайте, абе, мојот чукун дедо од Зо, абе, на слава сидел со овој гиче, си биле на крстарење заедно, кој тој гиче му вика овој другар? Абе, овој вика што сеја ово обштествено уредување по него е. Благодарам. После вакво излагање од мојата сопруга Ана и од Зоф, не знам што да кажам. Јас се трудев нешто да напишам затоа што ми беше криво во кој свет живееме. Во животот 20-на и повеќе години шетав низ целиот свет. Видов многу луѓе, многу размислувања. Видов стрекни луѓе, видов тажни луѓе, видов они имаат големи проблеми. Секогаш ми беше драго кога ќе видам луѓе кои се смеат. Бев тажен луѓе кои ќе видам дека не се смеат, се тажни, имаат големи проблеми. И тоа беше нормално. Денешното време е голем потик да напишам оваа книга затоа што е ненормален утопизам. За мене, ќе ја прочитате книгата, вториот дел, ќе видите дека во суштина денешниот утопизам, така го крстив, е ненормален. Има можности сето тоа да се поправи во добра насока, сите да живееме многу подобро денес. Не се сложувам со Зов дека после 8 поколенија тоа ќе биде... Јас мислам дека за едно 6 месеци тоа ќе... Многу брзо ќе дојде затоа што ние немаме избор, немаме можности да одиме понатака со овој денешен утопизам. Ја така го крстив, сите вика дека јас сум утописта, ја викам времето е утопистичко. Малце тука имаме несогласица со со издавачот. Да. Малце се караме. Али кој се кара, тој се сака, знаете како. За карање мора за да ја одржавам, како што треба. Без карање нема одржување. И да. И мислам дека нешто направив за да почнат луѓето да размислуваат. И у Бразил, не сам да го да, еве ме подсети Мичо. Јас мислам дека направив нешто луѓето да почнат да мислат на поинаков начин, повеќе да се смеат, повеќе да се зафакаваат.
да имаат, да не размислуваат за нешто што не е потребно. Дека по мене сите работи се многу превртени. Стои надоле, место да стои нагоре. И сите до една работа, ако се земат, моја мислење се е превртена. Не знам од кај да почнам. Треба да прочитате книгата Торава, кај што навлегувам повеќе во содржината на самиот живот. Па не би сакал многу да зборам за тоа, да оставам малце да легне работа, па да видиме во трета книга нешто да напиша како луѓето ја доживуваат оваа втора книга. Јас сум малце сериозен во тој поглед, а и малце несериозен. Ќе видиме, времето ќе покаже. Еве веќе некои од издавачките куќи во светот ја примија книгата. На 2 август излегува во Бразил. Јас сум првиот автор од Македонија што е преведен на португалски. Книгава се вика на португалски О Каминко. О Каминко, големо и Каминко мало. Да, ово. Асоцирам малце на нешто. И јас сум многу задоволен. Во Индија исто така имаме еден издавач што Субратерој, што од септември, не е Субратерој, од септември се договоривме да почне, ќе биде на англиски таму, нема да биде на индиски, дека индици ве second language име англиски. Што да кажам друго, треба да се прочита, да се види, да видите ја како размислам, таму сум отворен, значи многу сум емотивен во опишувањето. Ги гледам работија просто, затоа што ако се прости, како што кажа мојата сопруга Ана, луѓето повеќе ќе разберат, а ако се многу сложени, во суштина е тоа многу сложено, а е направено на просто, за да ние од таа просто напишана реченица многу мислиме. Има денеска е многу познато да една реченица се мисли неколку дена. Ја, например, која пишував, една реченица ја мислев како да напишам, па идам малце орам, па се враќам. И така да мислам дека направив нешто, барем во втората книга, да луѓето се замислат, дека животот може да биде подобар него што живееме денес. Мило ми беше што дојдовте, јас се надевам дека нема да биде последен пат. Благодарам уште еднаш.